Маџунот, чудото од лек за регенерација на црниот дроб, за јакнувањето на имунолошкиот систем и анемија, кој потекнува од тиквешијата, денес беше присутен на градскиот пазар. Истиот може да се најде на тезгата на Златко, кој редовно е во Штип. Гледам дека на вашата тезга има маџун. Па како се приготвува маџунот? Е малку тешок е за произведување во клас. Маџун. Имаме преса. Со пресата ги истискуваме ширата на гроздјето, другото се маа пресованто и се варе во шерпи. Од 46 кила имаме две шерпи и така маџун го правиме. 6 саата седуме, едниот лонец испаѓа и другиот обиш. И се инако од сорта на кртошија се вади. Сорта од црно грозде, кртошија. Па дали ке сакате вие да ги кажете добивките на маџун? Добивките на маџун се за здравје, за имунитет на млади деца, на сите, на стари си пијат, сега кој се одлива маджу, за одржавање на кондиција. Колку чини тегла? Теглата од кило е 500 динара, а 250 е мала, пола кило. Но там има поварувачка по маджу? Па има поварувачка, и во Скопје праќаме таму, имам черка во Скопје, она таму да се позира гото. Професорка е таму во школата и така. Колку време вие произведувате маџун? Две години после. Сега последните две години, мислам. Две години. Дали вие го користите? Го користам, зашто не.